Изминатиот викенд, Штипскиот кошаркарски клуб Соколи на домашен терен во спортскиот центар Јордан Мијалков оствари победа од 77-62 против екипата на Мак Куманово. Според тренерот Иван Јованов, почетокот на првата четвртина, Соколи беа со лош старт, но грешките подоцна беа исправени во напад и одбрана и константно тимот водеше над 10 разлика. Јованов истакна дека на надпреварот шанса добија сите играчи, а победата е заслужена. Кошаркарскиот клуб Соколи по пауза од еден ден, денеска ги продолжуваат подготовките за наредниот надпревар против екипата на Шкупи на гостински терен